почитувани гледачи, ви посакувам добар и убав ден. Денеска сме 4-ток, 17 август, 10 часот и 36 минути. Време за уште една епизода на Нова Бис. Добро дојдовте. Јас сум Здравкица Милич, ваше домакин и овој пат во следните минути на телевизија Нова. Во ова издание имам соговорничка која ќе ми прави друштво на мене секако и на вас, пред малите екрани, а верувам дека и овој пат ќе бидете со нас и ќе уживате во разговорот со попеачката Елена Петраска. Елена Петраска, велам добре дојде за тебе во телевизија Нова. Драго ми е што се гледаме после долго време. Имавме причина зашто двете бевме нели одсутни. Да. Нов видео спот кој што е нели тема деновиве или изминатиот период во медиумите, верувам нешто поинаку, нешто порадлично. Следејќи те сите овие години наназад имам чувство дека навистина си човек кој што сака да експериментира не само со изгледот, туку со видеоспотовите, со жанровите кога станува збор за музиката. Ова е нешто сосема различно од тебе. Па да, сосема различно. Се случува значи да имам некои соработки со композитори кои што да кажеме се поразличен стил од мојот, па доколку ми се допадне прифаќам, затоа и некогаш и менуваме те. Немаш проблем со тоа како ќе реагира публиката, иако навикнала можеби на нешто друго? Да, па во принцип јас на моите настапи секогаш пеам на лајв настапите, значи настапувам со бенд, пеам сосема поинаку, да, блус и модерни ствари кои што се да речеме во некој кавер модерни, мислам рок верзии. Додека она авторски што го работиш со сосема друга, така, некако, да. Не знам зашто, значи уживам во рок музиката, меѓутоа ете некако имам некои соработки така или со хаус музика или со па дури модерен, и етно. Попритам, етно да, има фиена композиција со врчак која што ја сработим, беше така, така. Како, со етно призвук. Тоа требаше уствари да биде нешто во стил на Бионсе со тие турските виолини, меѓутоа ете така за наше поднебје испадна како етно. Е, така, значи експериментирам со стиловите. Ова песни спот која што можеби те враќа после долго време, поради мајчинството беше одсутно, значи некои најбави обврски, но еве сега се враќаш во топ форма, можам слободно да кажам. И видео се сијето кое што го најавува овој спот и оваа песна на некој таков начин, малку попровокативен, кој што исто така и некој си белак за тебе. Да, ти благодарам. Значи, сакав, бидејќи нели, модата ми е онака нешто, некоја пасија која што јас ја сакам, сам обожавам. Едно со друго оди. Да, едно со друго оди. Така да се решив да мојата нова фотосесија да биде како еден фешен едиторијал, кој што ќе се вклопи нели со ова песна која што е во некој хаус модерен ритм, па не ми беше онака песната да застанам и да ја пеам нели као некоја приказна, баш ми беше онака да кажам полабаво како фешен едиторијал. Така одлично изгледа, еве гледачите имаат можности исто во позадина да проследат инсерти од видеоспотот, каде што навистина имаш одличен светски изглед. Можам слободно така да кажам. Најавуваш неколку проекти сега во следниот период, исто така уште една нова песна следува и Маквест во октомври, што исто така фестивалите едно време беа твоја добра да, приказна. Нели со мајчинството, ен Михаел, па во се Софија, нели, така малку направив пауза. Фестивалите ми се драги, нели, секогаш има убава дружба, убава енергија. И оваа година еве добив понуда и на мое задоволство соработка со шведските авторки Илва и Линда Персон. Значи тие како се дојдовте, познато до таа дуо во Шведска. До таа соработка дојдов преку мој пријател Даниел Стојадинович, кој што е воено и менеджер. По долго време се знаеме и соработуваме и секогаш имам некои интересни соработки и контакти нели преку него. Така се случи еве и ова. Значи тој ме предложил кај нив, тие ми испратија песна, ми се допадна песната и ја испративме на конкурсот на Маквест. Повторно нешто да. Ново? Па да, можам да кажам дека оваа песна да речеме е во мој стил, нешто модерно со блус призвук, да кажам. Значи песната е нивна, текстот на македонски е на мојата колешка Елена Ристевска. Така направивме убава соработка. Исто сега имам во овој период, значи снимив уште една песна. Песната е на Игор Зунов, негов, мислам, музика и аранжман, а текстот е мој. И песната исто така во модерен хаус ритм. Та баш е онака летна, меѓутоа еве сега ќе излезе во септември. На крај на летото, да, на крај на летото, меѓутоа ми се допаѓа и баш ми е драго што е така промовирана. Одлично, ако порано дојчен беше некако твој автор или твоја десна рака, сега има навистина доста па да, има луѓе кои што се вклучени во... Да, иако и Дојчин
пред минатата година, значи песната Милион ноки со која што победив на Охрид фест ми ја направи комплетен автор е дојчин и навистина таа песна помина убаво по радиостаниците и мислам секогаш сум ми е драго да соработувам и со него. Така бидејќи зборуваме веќе подолго време за тој измешан стил, за нешто што тебе ти лежи, се вклопуваш одлично, можам да кажам, во сите тие жанрови, како велиш, рокот ти е најблиско до тебе. Да, рок, но со... што најмногу поминува кај публиката? Имаш навистина искуство толку години на сцена. Што е оно што најмногу го привлекува публиката и што мислиш дека од оно што е твое авторско најдобро поминало до сега? Па искрено, колку и да, нели, ние сакаме модерно, сакаме блуз, сакаме рок, мислам дека публиката кај нас уште го има тоа балканското, мислам не го има тоа усврсие во корените и мора така да биде. И мислам дека етното тоа е најприфатливо. Да, и факт е и еве на пример, ќе спомнам Каролина Гочева, нели е премногу актуелна со двата албуми. Се размислувала ли во тој правец? Па искрено не, немам некои такви амбиции или афинитети да пеам фолклор музика, иако знам добро некои од тие песни да ги отпеам само нака со друштво. Меѓутоа, вака како мислам како на добро се продава, нели? Да, би можело да кажеме, али не во моментов немам некоја така. Така што се однесува до живите настапи, продолжуваш и понатаму? Да, секако, сега баш во сабота настапувам во Прилеп, отварање на нов погон на фабрика Tritex, имам настап со мојот бенд. Значи ќе бидеш во својот роден град. Да, дали е најтешко да се пее таму? Да. Некако не ми е тешко бидејќи многу со Прилепчани, можеби дека сум од таму, имам навистина убава хемија и енергија. Да, но вела дека е најтешко бидејќи чувствуваш најголема одговорност, имаш најпозитивна трема кога пееш пред својот народ. Да, дефинитивно, тоа е така и на почеток беше така, меѓутоа бидејќи гледам дека супер ме прифаќаат, имам навистина добри настапи таму и сум баш сум опуштена кога сум таму. Како по дома. Трема, да, туку ми е убаво кога настапувам во Прилеп, секогаш се радувам и што ќе настапам таму и што ќе си ги видам и моите нормално, секогаш не ми одам да ги видам. Кажи ми, дали размислуваш за надвор од Македонија следниот период? За настап и за надвор. За настап и секако да може би да се промовираш надвор од нашите граници. Па, доколку имам некоја добра понуда, секако, зашто да не. Сега во моментов, значи, овие две песни, оваа на Игор Узунов песната ја снимив и на англиски, бидејќи е, да кажам, навистина, текстот некако повеќе, самата мелодија, самиот аранжман подобро звучи на англиски. Ја снимив на англиски и се надевам дека може би ке... ќе видиме да ја слушам. Може би шведска ќе биде соработката со двете девојки. Нека ускочна даска. Зашто да не, не се знае. Со... Сега баш преку Данијел имав и едно интервју за амерички портал, некој така, некои интересни контакти, меѓутоа не се знае ништо. Така, Дарио Јанковиќ ја работеше фотосесијата. Да, фотосесијата ја работеше Дарио Јанковиќ, исто и видеото, монтажата Зоран Кузмановски. Така, мислам дека склопивме онака. Новата песна од Игор Узунов се вика Како и кога, кажавме во септември излегло. Песна да се уште, јас го пишував текстот, се уште немам одлучено како ќе се вика, сега чекам значи миксот да стигне, да ја слушнам комплетно, да ја доживеам нели онака како што треба и ќе го дали тоа твој прв текст? Не е прв, ова е мислам мој трети или четврти текст. Имам напишано еден текст, тоа два мои текста, еднаш на времето уште и на Искра трпева една песна имам напишано текст. Но за себе прв, така? За себе не втор, за себе втор текст и првиот беше многу одамна. Некако стално сум само критична, нели во поглед на текстовите, меѓутоа имам доста текстови кои што сметам дека би требало да си ги објавам онака да излезат. Така, бидејќи се нешто што излегува од тебе, најдобро знаеш како би ја пренела таа емоција. Тоа што сум јас во моментот, тоа што го чувствувам, баш и песната оваа сега што ќе биде на Игор Узунов е така, значи во стил за вербата во себе, за да си се слушаме самите себе, дека обично во принцип сите сме преокупирани кој што ќе каже за нас. Живееме во такво време, нели каде што поготово е вика и нас сме подложни нонстоп на коментари. Да, обично велат не живеам за другите, а сите ги интересира што мислат. Да, баш тоа. Е, па во оваа песна зборувам баш за тоа дека треба се живее во овој момент, значи сега тука овде живееме и да го искористиме моментот да сме среќни со она што имаме, а не секогаш да мечтаеме, нели секогаш знаеме да за нешто што, да, за нешто што немаме.
не, уствари не се радуваме на работите кои што ги имаме. Не обкружуваат. Убава тема и убав мотив кој што ќе биде на оваа песна. И бидејќи сме лето, ни останува уште малку време, тебе работно. Да. Дали веќе го искористи одморот или? Па не го искористив. Јас сум на одмор, нели, на колективен од македонска опера и балет. Меѓутоа, повеќе сум со децата дома. Не го искористив да отидеме некаде, ќе одиме сега во септември. Значи, на 2 септември е прв роден ден на Софија. После тоа, на 3 или 4, заминуваме до Грција, нели, тука поблиску. Така, со уште децата, малко, да. Значи, да, ке се одмориш. Нели, летово беше навистина топло, сакавме, нели, децава да ги заштитиме од таа топлите сончеви сонце, да. Да. А сега по овој месец имав повеќе настапи договорено и така испадна ете така, во септември. Така, корисно и убаво што па да, најважно така, ќе оставиме публиката да ја слуша оваа песна, верувам секако и видел спотот и очекуваме нели нешто ново, оно што го најавивме од тебе. Секако ти благодарам многу, би благодарам што ме поканите и навистина ми палеше онака ти во телевизија и баш ми е драго што сум еве кај тебе ти денеска благодарам. Гостинка. Ти благодарам многу, ти посакувам успех за се ова што го најавивме и секако се гледаме некоја следна прилика. Секако поздрав до сите ваши гледачи. Ти благодарам уште еднаш, ќе се заблагодарам и на нашите гледачи кои што и денеска беа заедно со нас, останете и понатаму со информативните издания на телевизија Нова.